Чаловски, добро утро. Повели со последното линковско вклучување од Гевгелија за денеска. Да, добро утро или дам веќе е добар ден во овој топол град. Како што имавме прилика да видат гледачите на утрински брифинг, утро разговаравме со кандидатот од редовите на Социјалдемократскиот сојуз и актуелен градоначалник на Гевгелија Сашко Поцков, а во наредните 10 минути разговараме што е она што всушност каде Поцков потврлил и каде кандидатот на ВМРО ДПМН, господинот Андон Сарамандов, ќе се обиде да ги придобие гласачите во Гевгелија. Добро утро и добро дојдовте во утрински брифинг. Здраво, живо и добро ни дојдовте во убавата Гевгелија. Ви благодарам за поканата и поздрав до гледачите на Слободна ТВ. Господин Сарамандов, каде ќе ги гледате шансите за овој мандат со оглед на тоа што вам политиката не ви е нешто странно, вие сте во советот на општината, ги знаете, работите можеби и одблиску, каде ќе ја барате својата шанса? Видете, евидентно е дека во овие 4 години, кога со општината менеджира градоначалникот Сашо Поцков, Гевгелија стагнира во својот развој. Од програмата во 2017 година Поцков не реализираше ниту еден капитален проект и во овој мандат тој ќе остане запаметен како градоначалник во чие време се оцелиле околу 1550 млади луѓе и цели фамилии во странство од општина Гевгелија. Тренд кој во минатото не беше во Гевгелија, не се иселуваа луѓе и тоа е резултат на многуте системски решенија кои Поцков ги вети, како што беа изградбата на нова детска градинка, изградба на катна гража, изградба на Западен булевар, изградба на мултимедијален центар со кино, изградба на канализациони мрежи во селата, изградба на нова депонија. Значи, нито еден од овие проекти Поцков не успеа ни да ги започне, нити пак да ги реализира. Единствено ги реализираше проектите кои беа започнати во време на ВМРО ДПМН, кои имаат целосна проектна документација и кои има обезбедена финансиска конструкција. И сега во периодот, во овој предизборен период, Поцков се обидува да наметне дека наследил задолжена општина, но во своите изјави и постапки тој е многу контрадикторен. Значи, една компанија, едно правно лице, една локална самоуправа, во услови кога има задолжување, потребни се рестрикции и скратување на трошоците и расходите. Утрово кога разговаравме со господинот Поцков, кога побаравме да ги издвои оние капитални инвестиции по кои ќе остане, со кои всушност ќе бара втор мандат, ја напомена новата водоводна мрежа, напомена прочистителна станица и напомена токму дека има во Гевгелија современа депонија. Вие не се согласувате со овие капитални инвестиции? Тие капитални инвестиции беа започнати во време на ВМРО ДПМН и беше... Добро, зашто не беа завршени, например, во време на ВМРО ДПМН? Тоа може да го каже мој претходниот градоначалник на Поцков. Јас знам дека тие проекти беа започнати, беше обезбедена финансиска конструкција и Поцков ја заврши реализацијата на тие проекти. Но во делот, кај што тој напоменува дека општината е задолжена, пак ќе кажам, тој е контрадикторен. Значи, во услови кога локалната управа е задолжена, треба да се направи скратување на расходите и трошоците. Спротивно на тоа, Поцков во овие 4 години ја зголеми администрацијата за 20% и споредбено со 2017 година во завршната сметка во 2020 година имаме 46,5 милиони повеќе средства по основ на плати. И во такви услови, значи, поразителен е фактот дека таа администрација не придонесе за зголемување на реализација на вкупниот буџет. И во 2017 и во 2020 имаме 427 милиони. Значи, не успеа тој со реализирањето на буџетот да го надмине плафонот на реализирање на основниот буџет од 200 милиони евра. Добро, господине Сарамандов, сега ако се осврнеме на она што вие го имате предвидено за вашата Гевгелија. Гевгелија е на прилично добра локација, да не се повторувам од утрово, меѓутоа има доста ресурси кои што може да се користат во градот. Како ја замислувате вие Гевгелија? Видите, Гевгелија
има компаративни предности како град кој што низ кој поминува автопатот Е75, железницата, коридорот 10, има прекрасна местоположба и ги има сите, има одлични услови за живење. Значи, за да започне повторно Евгелија да се развива, како во изминатите 10 години пред владењето на Поцков, потребно е да се започне со реализација на капитални проекти. Според вас, кои треба да бидат тие? Во првиот дел од мојата програма е урбанизмот. Најголем проблем, според мене, зошто Евгелија не се развива овие 4 години е недонесувањето на урбанистички планови. Значи, Поцков во 4 години донесе само еден урбанистички план за централното градско подрачје. Тоа е катастрофален податок, ако земеме во обзир дека и локалната и централната власт се од иста политичка припадност. Оделението за урбанизам и неговата ефективна работа го диктираат развојот на нашата општина, заради местоположбата и заради инфраструктурните зафати. Добро, еве ќе ве прашам со оглед на тоа што велите нема инфраструктурни објекти за внатре во градот. Помеѓу оние проекти кои што ги издвојува актуелниот градоначалник се конектирање на градот Евгелија со оние единици кои што спаѓаат во општината, всушност асфалтирање на патишта и слично. Меѓутоа, не слушнав многу идеи и ќе речеме двајцата кандидати во однос на она што значи богатството на Евгелија надвор од градот, термалните води, Кожув ја имате во близина. Кои се идеите на партиите, всушност вашите идеи во однос на тие ресурси, како тие ќе ги искористите? Така, мојата програма се базира на 4 столба: урбанизмот, стратегија за туризмот и искористување на сите туристички потенцијали, екологија и зелените површини и младите и спортот. Акцентот ќе биде ставен на урбанизам и стратегија за туризмот и искористување на сите туристички потенцијали. Јас тоа опширно го имам во мојата програма. Тоа Поцков 4 години не го спомна. Сега од кога ја разгледа мојата програма, за прв пат тој ја спомна планината Кожув како туристичка дестинација и најави испитување на геотермалните води. Значи така, планината Кожув имаме план, имам визија, најпрво со урбанизација на туристичкото место Коинско, а потоа и со овозможување услови за развој на ловниот туризам, на милитарниот туризам, на планинскиот туризам, да стане атрактивна туристичка дестинација во Република Македонија. Во делот на геотермалните води, значи во 80-тите, на местото викано Смоквица се вршени истражувања. Во периодот 81 до 84 година се вршени истражувања и тие истражувања и параметри покажале голема веројатност на тоа место да имаме водена парија од 130 степени, со што ќе може да се затоплуваат не само Евгелија, туку и Богданци, Валандово и Доран и целото стопанство. И зошто не е искористено тоа? Не знам зошто досега никој не го поставил ова прашање, но во мојата програма имам дел каде што започнуваме со истражување и изготвување студија за геотермалните води во Смоквица. И за сето тоа, од каде ќе набавите финансиски средства, бидејќи се во делот, значи за планината Кожув, за овозможување услови за развој на алтернативните решенија за туризам, што ги спомнав, ќе биде со сопствени средства од локалната самоуправа. Во делот за испитувањата и студијата за геотермалните води на Смоквица, значи тие студијата може да ја направиме ние како локална самоуправа, но тоа јавно-приватно партнерство со странски инженери кои што ќе ги вршат испитувања, тука ќе биде потребна помош од централната власт. Сега да ве прашам некаде при крај на разговорот, бидејќи имавте прилика во овој мандат да соработувате со господинот Поцков. На претходните избори СДСМ на локалните избори што во првиот круг со некаде 3000 нешто гласа ги доби изборите. Вие што предвидувате на овие избори? И воедно што е оно што вам ќе ве издвои од актуелниот градоначалник? Видете, на претходните локални избори ВМРО ДПМН ги загуби
најголем дел од општините во Република Македонија, тој тренд ја зафати и Гевгелија. Но огромните очекувања на граѓаните на општина Гевгелија стана големи разочарувања, затоа што не беше реализиран ниту еден проект за доброто на граѓаните на општина Гевгелија. Нашата програма на овие локални избори нема мегаломански абстрактни проекти, значи имаме реални проекти, во согласно со кондицијата на буџетот на општина Гевгелија, има мотивиран тим позади мене и граѓаните на општина Гевгелија тоа ќе го препознаат и сигурен сум дека на 17 октомври ќе славиме голема победа. Добро, ќе ви се заблагодарам на одвоеното време. Има гледачите прилика да слушнат за идеите ваши, и ќе имаме прилика сигурно повторно да разговараме. Благодарам и на вас.